Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, спортисти, спортски работници, почитуван претседател и заменик претседател на Боречка федерација, почитуван спортист на векот Шабан Трстена, голема чест и задоволство како директор на Агенцијата за млади и спорт ми претставува што денеска сме тука во Штип. Конкретно продолжуваме со проектот Fair Play, кој што го е под покровителство на Агенцијата за млади и спорт. Проект кој што има пред се за цел во насока да ги зближи децата, да ги мотивира, да ги стимулира, да ги поттикне уште од најмали денови да спортуваат, пред се да ги практикуваат здравите начини на живот и со тоа да дадат дополнителна вредност на спортот во нашата држава. Спортот има насока и е алатка која што секако е во насока да ги руши сите бариери, буквално да ги надминува сите различности, да ги поттикнува луѓето од различни нации да другаруваат, да спортуваат и пред се да се почитуваат. Токму и таков е нашиот настан Fair Play, кој што е во насока пред се да ги здружи дечињата уште од најмала возраст. Голема чест и задоволство ми е што денеска имаме од три различни града дечиња кои што преку борењето ќе се дружат и секако во иднина заеднички ќе спортуваат. Јас сакам да се заблагодарам до Шабан Трстена, кој што денеска е тука заеднички со нас, денеска ќе одржи еден тренинг на овие мали дечиња и кој што сигурен сум дека после овој тренинг и после мотивацијскиот говор кој што го имаше за неговата кариера, убеден сум дека ќе продолжат уште помотивирано, поактивно, повеќе да спортуваат и повеќе да секако да прават вистински спортски резултати. Сакам да се заблагодарам и до Федерацијата на боречки спортови, до претседателот, заменик претседателот, сите луѓе кои што се тука дел од Балканец, кои што денеска ни овозможија овој настан да го одржиме. Секако борењето е еден од најдобрите спортови во нашата држава со најголеми резултати. Верувам дека со ваков заеднички пристап и понатаму ќе остваруваме врвни резултати. Јас нема повеќе што да должам, само уште еднашка да ги повикам сите деца, сите млади луѓе пред се да спортуваат, пред се да го практикуваат спортот и со тоа секако да дадеме голема и дополнителна вредност како на борењето, така на спортот во нашата држава. Ви благодарам.